Многу е битно како се однесува луѓето кои што со тоа однесување тогаш во заторите ги прекашува и тамошните и тогашните закони и уставот. И со тогашните закони и уставот беше забранета тортура, беа забранети тие чели од 9 квадратни метри, беше забрането да не им се дозволува на затворениците да имаат посета со домашните. Јас 7 месеци помина во Келија, ни 7 минути не ги видов своите деца, ни својата фамилија, а целата храна што ми се носеше, бидејќи ми следуваше како притвореник, ја јадеа и се гостеа самите надзорници и управата во затворот во Охрид. Јас повеќе би сакал да зборувам за последиците од тоа време и од тој систем, и од тој систем, затоа што, нажалост, јас не осеќам многу дека менталитетот стварно се промена, системот се промена, уставот, кривичниот закон, но менталитетот, верувајте ми, не е променет. Што се однесува кон албанците, а зошто не и кон некои македонци? Ние сме сведоци на некои апсења на некои чиновници, на некои учители, на некои обични граѓани со специјални сили, со по неколку блиндирани возила и така натака. Тоа не е апсење, тоа е сејење терор. Дека поранешните политички затвореници не се слободни и не се равноправни со другите граѓани, покажува и фактот дека и ден денешен пресудите од комунистичкиот систем се уште се валиди. Тие не се прогласени ништавни. Ние како Сдружение неколку пати сме барале и писмено до парламентот да се прогласат ништавни тие пресуди за да може да почне процесот на обештетување на политичките затвореници. Од 2005 година ние како политички затвореници поднесовме еден предлог закон до Собранието на Република Македонија. Имавме неколку контакти со поранешниот председател на Собранието, господин Любиша Георгиевски, Стојан Андов и Комисијата за правно-политички систем, но од тоа до ден денешен нема ништо. Нажалост, албанците почнуваат и понатака да се дискриминираат, затоа што во 2000 година донесен еден закон, кој што е надограден во 2005 година, донесен еден закон за обештетување на политички затвореници македонци. Тој закон, јас сум убеден дека професорот го има, ќе му дадам една копија, иако службено не известува дека тој закон не постои, законот постои, има интервенција од Уставниот суд на дополнетие. Јас имам контакти сега моментално, баш не, бидејќи скоро сите се починати, со поранешни политички затвореници македонци. Ние комунициравме, бев многу близок со Војдризово, со Драги Богданов, кој, нажалост, сега го прогласуваат за некаков кодош. Тој све можеше да биде, само Драги Богданов не можеше да биде кодош. Он беше најкристална личност што се однесува за Македонија и македонскиот народ, македонската самобитност и така натака. Но ето, политиката е тоа. Како го доживувате сегашниот систем, односно, што се смени од периодот кога бевте во затвор па до сега? Што ви се смени во животот? После излегување од затвор, три пати конкурирав во средно училиште, во Струга, да работам како професор по англиски јазик и книжевност, бев одбиен, нажалост. После тоа отворив приватен бизнес и, значи, успеав до некаде со тој приватен бизнес, школував деца, имам две лекарки, специјалисти, една има свој бизнес, но не е проблемот во мене. Јас сум еден во илјада случаеви. Сите поранешни политички затвореници, кои што не ја навалија главата и не влегува во јаслите на политичките партии, албанци, значи тие страдат ден-денес за леп. Јас сум направил неколку проекти и истите ги имам доставено до амбасадите, до Европска унија, ОПСЕ, УСАИД, за помош на тие луѓе, бидејќи тие
не можат да обстанат и да стварат материални добра, бидејќи се стварно психички и физички оштетени од тортурата за време на тие репресии. Јас за мене лично осеќам некаква слобода, но во тоа време, да речеме, бев една птица во еден кавез од пола квадратен метар, сега сум на некој начин повторно во еден ограден простор, не се осеќам слободен, иако слободно го изразувам, редовно пишувам колумни повестици на албански, на некој начин од македонските, како да сум бойкотиран, сум давал неколку изјави, скратени, преработени, така да македонската јавност многу малку ме знае, сигурно. Јас би сакал малку повеќе да комуницирам, но право да ја кажам, јас уште го осеќам тој терет, знаете зошто? Затоа што голем број од тие што беа дело тој репресивен систем, одма зафатија функција и во новиот систем. Некој стана бизнисмени со таа приватизација, ја знаеме сите, а некој политички активни. Имаме ние еден министер, например, кој што за време на комунизмот го уништи албанското образование, исто беше министер и председател на собрание и после 90-та година. Или еден министер на правосудството, на правда за време на комунизмот, беше исто така министер за правда после 90-те години, сега е и академик, и професор на еден университет, воспитува нови генерации, ама тој може да ја менува терминологијата, ама тој не го менува менталитетот. Додека се тие луѓе, тој менталитет на власт, верувате, нема ајрод ова општество и не ќе оди напред. Затоа што сите гледаме на некој начин како да сме заглавени во некој жив песок. Тој менталитет владе. Рековте дека сега чувствувате слобода, делумна слобода. Би сакала да позборувам околу тоа дали всушност нашиот систем во кој живееме сега е синоним на она што значи демократија еднакво на слобода. И ова прашање би сакала да го упатам до професорот Чепреганов. Дали Македонија всушност знае да создаде систем каде што ќе се пресмета со историјата, со тоталитарните системи и продолжува понатаму во еден нормален демократски систем, каде што слободата ќе биде доминантна? Прво би сакал да се заблагодарам за поканата, бидејќи ја имаме втор пат како учествувам на дебата на вашето здружение. Секој тоталитаризам е ист и е за осуда. Нема амнестирање на тоталитаризмот. 20-тиот век може да се каже дека беше век на тоталитарните системи, почнувајќи од, ајде, додиме по име, Мусолини, Хитлер, Сталин, потоа Чаушеску, Живков и други. Меѓутоа, не може да се зборува за тоталитаризмот само во Македонија као тоталитаризам, дали е таков или не, затоа што јас би ја свртал работата на друга страна. Затоа што ние одиме, кога го обвинуваме, кога збориме за тоталитаризам, одиме или диктатура на личности. Сталин, Хитлер, Мусолини, Живков, Чаушеску. Меѓутоа, јас би обрнал работата другаче. Кој стои зад креацијата на тие тоталитарни личности? Дали тие самите по себе станале тоа што се, или некој стои за да станат тоа што се? Дали, као што рече господинот Положани, оние личности кои што и денеска го прават и во тој и во тие системи на тоталитаризам? Дали Хитлер, ево јас ќе земам пример, Хитлер ќе беше тоа ако него поддржува некој други? Дали, еве пример, Велика Британија, Черчил, Винстон Черчил, има изјавено дека за него фашизмот е добра идеологија, ама се додека не ги загрози британските интереси. Ние зборуваме за Југославија, Тито. Зошто британците, ако сметаат дека Тито е диктатор, дека воведува тоталитарен систем? 48 година, кога дојде информирото, рекоа, ќе го држиме Тито на површина, ќе го помагаме со се, само да му се спротистави на Стали. Дали
ние самите не учествуваме во креирањето на тоа што се вели тоталитарен систем. И дали таа маса на едниот е на врвот, кој што е персонификација на тоталитаризмот. Меѓутоа, дали он е околу што се? И после заминувањето на тој лидер, кој што е персонификација на тоталитаризмот, тие доле луѓе, што рече положани, не го менуваат менталитетот. Остануваат исто, ама ја менуваат бојата. Се хибернираат додека не треба да се подржи нешто друго. Сакате да кажете дека оние што се долу, условно кажано, секогаш избираат водач кој што би ги управувал под некаков тоталитаризам? Па, тоа е така. Се покажува и упоредбата со Хитлер како дојде на власт. Хитлер правеше чекори кои што сите му ги одобрува, сите гледа што прави. Сите, цел Запад знаеше дека Хитлер што прави со евреите. Го правеше Холокаустот. Никој не реагираше за да го спречи. Никој не реагираше да направи некој. Нешто. Сите знаеа што прави Сталин. Черчил, Рузвелт беа во контакти со Сталин за време на Втората светска војна. Постојано, два спротиставени режима, кои што пред војната не сакаа да се видат, капитализам и комунизам, од 41 до 45 година, тие беа во заедничка симбиоза затоа што имаа заеднички непријател. Го има фашизмот и нацизмот како непријател. Штом го снема фашизмот и нацизмот, како што вели Черчил, ја снема и заедничката опасност. Сега, најголема опасност за нас е комунизмот. И мораме да се бориме против него. Дали во нашето општество денеска има некаква опасност и зошто тогаш се појавуваат тенденции за тоталитаризам? Па, мислам, имајќи предвид тоа што и двајцата го кажавте, дека менталитетот не се менува. Па мислам дека во не само кај нас, во светски рамки никој не може да го избегне тоа, како што рекоа и преска, дека ќе се може да се појави тоталитаризам. Еве, спомена Весна, за што правиме, што се случува сега со Гардија во државата која што се смета за демократска Велика Британија, што се случува со оно што го прават, да речеме, службите во Велика Британија со цел да заштитат нешто државно. Влегување во редакцијата на Гардијан, взимање на касетите кои што се однесуваат на одредени државни тајни и уништување. Тоа не е, како што рече, нов вид на тоталитаризам, на диктаторство. Исто е. Влегува, значи некој има моќ која што е над слободата, над демократијата, влегува и ја загрозува демократијата, меѓутоа, за тоа во тие држави има многу добри оправдувања. Многу добри оправдувања, ќе се најде оправдување. Зошто ради тоа, тоа и тоа? Меѓутоа, никој не може ниту денеска, па вие денеска имате држави кои што го негираат Холокаустот. Кој што отворено го негираат Холокаустот дека тоа не се случило. Убиени се 6 милиони евреи и вие денеска имате кои што излегуваат, дури кажуваат тоа не постоело. Тоа никогаш не се ни случило. Ја би поставил друго прашање. Еве, за овде за да дискутираме. Дали жртвите на комунизмот, што ние дискутираме, еве имаме тоталитаризмот и Македонија, во Македонија, се жртви на идеолошка основа, се жртви на национална основа, се жртви на сепаратистичка и редентистичка основа. Какви, за какви жртви зборуваме ние? Во Македонија, според мене, жртви на идеолошка основа нема. Во Македонија има жртви на национална основа. Сите жртви во Македонија, кои што се осудени, без разлика на што, се жртви на национална основа. Ја овде не слушнав, за жал, во овие сите што беа снимани, ниту еден не кажа зошто е осуден. Немаше никој да каже зошто е затворен, зошто е гонет и зошто е репресиран. Меѓутоа, ако се погледне нашите жртви кои што биле во Македонија затворани на голи оток и по сите основи, се затварани поради идејата за самостојна обединета независна македонска држава. Во Македонија немате напис да се спротистави на социјалистичкиот систем, кој што ќе го осуди социјалистичкиот систем во напис отворено во Весник, кој што ќе каже единствено Джилас во југословенски рамки, кој што се има произнесено за тоа отворено во Весникот Борба и во книгата Црвена буржуазија.
Значи, ние нема во Македонија најмалку. Сите се на национална основа. Фатени. Не како противници на социјалистичкиот систем. Затоа во Македонија немате дисидент. Затоа што немаме човек кој што отворено застанал за негација и осуда на социјалистичкиот систем. Значи, сите оние групи албанци што беа осудени, поради здружување, ради вршење на непријателска дејзност за уривање на уставниот поредок. Значи, јас имав еден член така, значи, тоа е автоматски политички, не е национална база, а другото обвинение ми беше непријателска пропаганда, каде што јас го повикувам албанскиот народ да се дигне против таа идејно политичка диференцијација. Затоа што се диференцира најдобрите кадри, најелитните кадри или некој што бил легално во Албанија и така натака. И имаше голем степени на тоа основа, но во нашите решенија и пресуди пишува ради уривање на уставниот поредок. Беше основата и национална. Од националното почнуваше, но тие се карактеризирани како документи така ќе останат, а намерно тие така се бојадисува за да бидат и казните поголеми. Слободно може да се вклучи и публиката со коментари или со прашања. Во публиката имаме дел од актерите во филмот, имаме луѓе кои се членови на двете здруженија, имаме жртви, прогонувани, луѓе кои поминале години во затвор. Доколку сте во можност, доколку сакате, повелете, ми се чини дека таму имаше заинтересиран. Повелете. Унјам јам Сафет Јусени, иши денуар политик, дешта ветам да сем се еве на кат филм шиптарот дуген да дискриминува. Пајтоа ме докторин че са се кто нука штан аз шо се јан денуар о се си јан денуар. Јас сум Сафет Јусени, исто така сум политички затворени и се согласувам со ставовите што се представуваат тука. Поготово на професорот што кажа дека тие што ги искажуваат своите искуства не кажаа зошто се осудени. Ме дуге че шиптарот еве на кет филм јан дискриминуар, еве пse еве ун ја мор на интервизе ди еве пre шумте тие че ја мор на интервиста. Па нук јам прачит кету, нук е ди се пse. Повеќе албанци кои биле жртви на комунизмот се снимени во филмот, но не знаеме зошто не се ставени тука. Дарса, кад шиптарот на Мачедони, нгавите 60-та дери на вите 1990-та, кан 15 шекуј е 27 вијет бург, дарса те тирет като јан ветам пакиц, те цилит презентуашен, дhe презентуашен ме мендјења дhe емоционе та приндве осе те тирет, дрса актерет кресор шиптарет, че шумица тюре кан чен edhe 9-17 вјет, nuk janë marrë dhe nuk janë paraqit se përse janë burgos ose për çka janë burgos dhe kjo mua më duke se edhe një diskriminim nga organizatori apo nga ato të cilët kanë investuar në këtë projekt. Сакам да кажам дека ако ги собереме сите години на колку се казнети албанците, тоа се 15 века и 20 години. И за жал тоа не можеше да се прикаже во филмот и заради тоа сакам тоа да го истакнам и на некој начин неприсуството на во овој филм на овие искуства на некој начин дава чувство на уште една дискриминација. Фалимдевет па тетр хер дуат та трагови вентију матко десеш. Фала, фалимдевет. Политичките представници албанци се зумбуляга од серијата Величествениот таму. До ден денешен не презедува ништо и единственото решение ни беше патот кој што го следеше семејството на Методи Антоновченто, првиот председател на Собранието на Република Македонија.
со приватна тужба. Ние, како Сдруженије, немавме право да направиме приватна тужба, бидејќи немавме правен легитимитет, не сме постоеле во то време, и околу 400 поранешни политички затвореници поднесува тужба против државата како наслед на добрата на та тогашна комунистичка држава. И, значи, како по една линија, како по една жица, прво сите подносители на тужби, поранешни политички затвореници, беа убедувани од судовите да ги повлечат тужбите, бидејќи кога ќе се донесел закон, тие не ќе можеле да земат соодветна сума. Ние во нашите тужби сите баравме обештетување од 10.000 денари. Тоа значи 161 евро, само ради една морална сатисфакција и ради тоа да се поништат тие пресуди ништавни. Бидејќи тие пресуди уште ни стојат на вратот, иако ние сите можеме да земаме потврда дека не сме осудувани, но пресудите се тука. Овој беше првиот чекор, значи да се повлечат. И тука, Бога ми, успеа околу 150-50 души, беа изманипулирани и ги повлекува тужбите. Другите, некаде околу 100 души, им беше запретено од страна на судовите, судите, дека мора да платат 48.000 денари, затоа што се работи за милионска сума, милионски суми. Значи, ако се прорачуна, да речеме, една дневница или пола дневница, стварно, за тие што лежеле повеќе, доаѓаше милионско обештетување, и луѓето беа приморани, немајќи пари да ги платат тие 48.000, ги повлекува и околу 100 души, и 150 души, тоа се значи скоро 80% ги повлекува тужбите, а на другите им пишуваше дека е во прва сала судењето, тоа беше во трета сала, така да до ден денешен ние имаме само 15 решенија од апелациониот суд. И тие решенија ние наравно веќе сега во текот на следниве денови ќе ги пратиме, ќе ја тужиме државата во Страсбур. Значи иста методологија, како да беа исти луѓе, судиите, јас тргнувам од свое лично искуство, го земаа тоа приватно, се однесува како да беше 81 година или 68 година, затоа што јас памтам и 68-та и 81-та. Значи, тоталитаризмот е опасен за сите, не е само за албанците. Тој е опасен и веќе се гледа тенденција ставање све под еден чадор. Тоа е веќе вистинска основа на тоталитаризам. Бидејќи и времето ни заокружува, да, уште некое последно прашање и сигурно дека ќе може и панелистите да заокружат. Дали, професоре Чебрганов, ќе го кажете и тоа што мислите, но и да заокружиме, дали мислите дека после сите овие искуства, после се тоа што е поминато, дали може да ја научиме лекцијата дека тоталитаризмот во суштина не е добро и каква реакција би требало да има од општеството кога таква тенденција се појавува? Историјата веќе ја знаеме, нешто покажавме од филмот, нешто од самите искуства тука, но еве и другата констатација која се укажа дека сепак и денеска има тенденција на тоталитаризмом. Што може да се направи? Зошто не може да се поучиме? Јас би спочнал со ова последно, би рекол дека велеме дека историјата е учителка на животот, меѓутоа за жал никој не учи од историјата. Тоа е најголемата трагедија, што ја учиме историјата, меѓутоа како да ги повторуваме грешките на историјата. Реков и преска, се оно што било, ни се случува и повторно, тоталитаризмот не може да биде имун никој на повторно појавување на тоталитаризм. Па ние сме сведоци денеска што се случува во одредени делови од светот. Меѓутоа, се зависи од тоа кој и го поддржува тој тоталитаризм, затоа што имаме држави кои што за одредени периоди го подржуваат тоталитаризмот како добар, како демократија, а кога ќе престане интересот за таа демократија, се именува како тоталитаризам и се настојува да се уништи. У последните години сме сведоци на многу, и еве и во последните
почетокот на овие 21 век сме сведоци што се случува во светот со сите тие работи како се менаджираат. Меѓутоа, ја би се осврнал на оно што го кажа последната дискутантка. Треба да правиме разлика меѓу социализам и комунизам. Вие не можете да најдете документ од 41 до 45 година и понатаму во кој што се споменува комунизам во било кој документ на, ајде да речеме, комунистичката партија, на ПК, на КПУ за Македонија. Немате документ каде што стои дека ќе се прави комунизам. Дури и самиот Тито не споменува дека се работи за комунизам. Последниот меморандум на Тито, што е испратен до Черчил, е од 44 година, ноември месец, во кој што набележува 14 точки, во кој што кажува Југославија ќе биде демократска држава, приватна собственост. Сите мерки кои што се демократски. Немате документ. Југославија беше социјалистичка федеративна република Југославија. Се знае, меѓутоа, начело на таа држава стоја комунистичката партија, кој што беше еднопартиски систем, кој што го правеше тоа, што го правеше. Меѓутоа, треба да се прави разлика. 41-та, 45-та, 45-та нагоре. Тоа се два сосема различни периоди во историјата. А друга една работа, спомна Весна, за Чешка. И исто така, ја се согласувам, треба да се прави разлика меѓу жртвите на комунизмот у Бугарија и во Чешка и во Македонија. Не може да се симплифицираат и не може да се става во еден кош. Зошто реков? Има идеологија, затоа е лесно да амнистирате 250 000 луѓе со еден потес на пенкалото. Да ставите подпис дека сите се чисти. Да, затоа што тие беа идеолошки гонети луѓе. Луѓе кои што беа против комунистичкиот режим. И е многу лесно тоа да го направите. Отиде тој режим во историјата. Сега што правиме? Вие луѓе, зошто сите се гонети ради тоа? Биле против режимот. Против режимот биле. Меѓутоа, кај нас се работи за друго. Се работи, ајде да речеме наводници, за заштита на државата. Сите пресуди во Македонија се знае како се. Рапо, поради идеите на Ванчо Михајлов, се осудуваат на тоа, тоа и тоа. Значи, тука се работи или, да речеме, од настраната на албанците, поради тежење за, како што рече и Положани, сепаратизам и редентизам, се осудува на тоа и на тоа. Значи, има разлика. Бугарија е друго. Бугарија немаше национален проблем. Бугарите се беа бугари. Меѓутоа, ние имавме проблем. И затоа кај нас е самостојна обединената независна македонска држава. Крај. Се знае зашто се осудени. И најголемиот број, Голиот Ок, и Дризово, сите тие отидоа ради идејата за самостојна обединената македонска држава. Ради ништо друго. Само ради тоа. Значи, мора да се внимава. Ако се дава двака, како што рече Искон, двака, ќе настане без објаснување. Зошто? Зошто го нагоре оток бил Василевски? Ради тоа што го фатиле, имал некоја идеја, меѓутоа не ради да се спротистави на комунистичкиот систем. Зошто реков? Многу е битен тој менталитет на тоа кој го поддржува сето тоа. Тоа е систем кој што, за жал, може да се појави било каде и било кога. Во секое време никогаш нема тоа да се да биде светот без диктатура или тоталитаризам. За да нема дилеми околу ова прашање, дистинкција на категориите, јас ќе го дадам примерот на Албанија. Таму како политички затвореници поднесоа барање да добијат статус на политички затвореник 55.000 поранешни затвореници. Но од кога се донесе законот, се донесе правилник према кој се одреди статусот на политички затвореник. Значи, прво да се одреди статусот кој е политички затвореник, па после према тоа да се оди процедурата, да речеме, за обештетување. Значи, кај нас е многу едноставно да се одреди тој статус, но ето се нема волја од Зумбуляга да се донесе како прво тој закон, затоа што ние стварно не можеме да одиме напред без да расчистиме на некој начин или без едно ето реално помирување, неформално помирување. Затоа ни се случува ова што ни се случува од ден на ден. Треба искрено да се каже на младината кој што бил, зашто бил, дали бил против системот или бил против народот. Против нацијата една, против друга. Вие од
самото тоа како го зборувам македонскиот јазик, можете да констатирате дека долго сум живеел со македонци, имам огромен број пријатели македонци, дури во затворот ми праќале и поздрави, и цигари, иако јас не пушев, бидејќи беа убедени и сигурни дека јас ништо не сум направил против македонците, но бев жртва на еден систем. Ова мора на некој начин да се онекви, но зум уляга мора да проработи на некој начин. Само еден пример да кажам. Кога разговаравме со овој чехословачкиот представник што беше минатиот пат, и разговараме, и тој прашува дали кај вас бегаа преку граница. Ја му викам, зошто да бегаме преку граница? Па вика, ние бевме у комунистички систем и вика, беше забрането излегување, имаше многу бегање преку граница. Му викам, ние имавме пасоши, можевме да одиме каде сакаме. Тој се фрапира, вика, како вика, у комунистички режим, вие сте имале пасоши, сте можеле слободно да шетате. Викам, сосема нормално, така. И вика, па ово е за мене новина, вика, ја не сум знаел дека вие не сте били у таков комунистички систем, у како сме биле ние. Било сосема различно. Значи, мора да се прави разлика меѓу тие работи. Овде имаше сепак поинаков систем, поинакви слободи, граѓаните имаат можност да патуваат надвор од светот, за разлика од овие земји каде што беа сосема затворени. И второто прашање е прашањето на собственост, особено на земјата. Таму до 90-тите години земјиштето остана државна собственост, така наречените ТКЗ, а во југословенскиот систем таа пракса беше напуштена на укус со време, по 2-3 години, откако се виде каде го води селото и тоа. Меѓутоа, сакав нешто друго да додадам кон денешната дискусија. Ако имаме во предвид латинската поговорка, историјата е учителка на животот, јас кон ова ќе го додадам и Расел, кој што вели дека историјата не учи, дека народите ништо не научи од историјата. А еве зашто? Едноставно, Чипреганов ја погоди темата, со она кога нагласи дека ниједен тоталитарен систем, ниједна диктатура, не може да обстои без поддршка овнатре, а уште повеќе без поддршка однадвор. Тоа се системи кои што глобалните играчи на политичката сцена постојано ќе наоѓат начини да ги стимулираат, да ги подкрануваат, да ги создават или да ги струшаат во моментот кога тоа се коси со глобалните нивни интереси. Најдобар пример за тоа, ако се подсетиме само на арапската пролет, и ќе ни стане све јасно дали имаме потреба да дискутираме како се создадени тие системи и како веднаш се рушат. Значи, сето тоа треба да се гледа и низ една друга призма, не само однатре. И кога е веќе во прашање, повторно е, Македонија и жртвите на комунизмот во Македонија, факт е дека најголемиот дел од жртвите не беа по идеолошка основа, затоа што до 44-та, доасно, Македонија не е државнотворен субјект, што значи нема автоктони политички субјекти и партии, туку тоа бе импортирани партии однадвор, а ведаш потоа работала ја превзема во своји раце една партија, која што има свој став за македонското национално прашање, утврден став кој што никако споредив не смее да се коси со интересите на Југословенската Федерација. И од тука интересно е да се види дека жртвите во однос на националното прашање всушност се по две линии. Едни се тие што одстапуват од официјалната македонска национална линија, според тоа како што го замислува партијата и државната политика, а другите се кои што го радикализираат истото прашање, бидејќи повторно, тоа е воспротивно со интересите на тогашната држава. Благодарам толку. Васлав Хавел, кој исто така бил жртва на комунизмот, вели дека полоши од комунистите се антикомунистите, бидејќи со други начини на тоталитарност покушаваат, нели, да репресираат или да ги репресираат другите. Професорите исто така тука рекоа дека може да учиме од историјата и треба да учиме од историјата. Черчил исто така вели дека Балканот понекогаш произведува повеќе историја од колку што може да дигестира или поднесе. Но во секој случај, тоа што е најбитно во овој дел, барем од сето тоа што се кажа, е дека
тоталитаризмот не смее да се дозволи, не бира етникуми или одредени специфични луѓе, и за него на некој начин треба да се потикне разговор или да се потикне промена на менталитетот на тие што се во тие што имаат мок, но и обичните луѓе да може да реагираат. Јас ви се заблагодарувам што бевте дел на оваа дебата на Diversity Media Весна. Јас само би додала нешто што денеска го прочитав во колумната на Димитар Мирчев. Насловот е «Затворена слобода». Многу интересно. На крај вели дека жителите на овие простори во Македонија, всушност, иако живеат во еден поинаков систем, демократски, никогаш не научиле целосно да ја уживаат својата слобода. Ете, може би денешниот ден ќе биде подсетување дека треба да се свртиме кон онаа другата страна од животот, каде што слободата или светлиот тунел е пред нас. Ви благодарам на сите.